Добар ден, вести на канал 5 во 18. Ова се настаните што го одбележа денов. Ве повикувам во недела на 5 мај да излеземе масовно и да го заокружиме бројот 3. Очекувам во недела граѓаните масовно да излезат. Очекувам да се зголеми поддршката за мене. Председателските кандидати со последни пораки до бирачите. Антикорупцијска истражува како Мицкоски го купил земјиштето за хидроцентралите. Од ВМРО ДПМНЕ ја повикуваат комисијата да истражи и како Заев ги стекнал милионите. Судскиот совет му го осимна имунитетот на судијата од Управниот суд, но притворот за нив е незаконска мерка. Обвинителката Рускоска вели... Малку е нелогично да се одземе имунитет, а да не се дозволи определување на мерка притвор. Работата во медиумите станува се понебезбедна професија. Лани животот го загубиле 95 новинари. Последен ден од изборната кампања пред неделниот втор круг од председателските избори. Кандидатите за председател Пендаровски и Силјановска Давкова. Вечерва се на последни средби со граѓаните во Битола, односно во Аеродром. Од Нокеска на полнок станува на сила и изборниот молк. Аналитичарите се со став дека битката ќе биде неизвестна до самиот крај. Јулијана Николовска за тоа што се случуваше во последниот ден од изборната кампања. Јуле, повели. Добро вечер, Тања. Да, последен ден од кампањата за председателските избори. Овој ден кандидатите го искористија да ги испратат последните пораки и повици до гласачите за недела да излезат масовно на избирачките места и секако тие очекуваат поддршката за нив. Велат дека нивниот концепт на Пендаровски или на Силјановска Давкова е оној што ќе ја понесе земјава напред и дека граѓаните треба да ги поддржат. Деталите од денешните нивни обраќања ги има колешката Ивана Митковска Стојановска. Предлагам да го погледнеме прилогот. Повици за масовна излезност в недела го одбележуваат последниот ден од председателската кампања. Стево Пендаровски и Гордана Силјановска ја побараа довербата од сите етнички заедници, ветувајќи дека ќе работат чесно. И двајцата се уверени во победата на 5 мај и очекуваат исполнување на законскиот цензус. Кристално е јасно дека најголемиот дел од граѓаните, и од тие што гласа, и од тие што останаа дома, се определени за европска иднина на нашата земја. За членство во НАТО и во Европската унија, за пријателство со соседите, за да бидеме почитувани во светот, да имаме странски инвестиции, добро платени работни места и реформи според европските стандарди. Во име на овие заеднички вредности и цели ве повикувам во недела на 5 мај да излеземе масовно и да го заокружиме бројот 3. Очекувам во недела граѓаните масовно да излезат. Очекувам да го продолжат она што го направија во првиот изборен круг, да се зголеми поддршката за мене. Зошто? Бидејќи кандидатот на власта не може да направи ништо друго освен она што го правеше оваа власт, зошто и самиот тврди дека 102% се согласува со лидерот на СДСМ. Нова либерална партија Левица Подем партиите на Србите, Бошњаците и Власите најавија поддршка за Силјановска в недела. Од Алтернатива на Африм Гаши повикаа на масовна излезност и гласање на опцијата која гарантира евроатланска иднина на земјата. Гласајќи за Стево Пендаровски, ние практично потврдуваме на која страна сме и каква иднина им обезбедуваме на нашите поколенија. Како што сме истакнали и во текот на кампањата, ние сме искрени со нашите гласачи и не сакаме да играме со двојни стандарди. Од партијата Глас за Македонија на Солза Грчева пак најавија бојкот на изборите в недела, порачувајќи дека единствено преку немањето цензус ќе се создаде терен за предвремени парламентарни избори. Денеска Државната изборна комисија ја одржа последната седница во пресрет на гласањето в недела. Се утврди активностите во текот на викендот. Информира дека од утре стартува изборниот процес со гласањето на затворениците, болните, изнемоштени и раселените лица. Утре ќе гласаат вкупно 6200 лица.
Во недела се отвараат гласачките места во 7 часот. Право на глас имаат 1.808.131 граѓанин. Ке се гласа на повеќе од 3400 гласачки места. Дик информираше дека овие избори, односно вториот круг од председателските избори, ке го следат повеќе од 4190 домашни и странски наблюдувачи, а акредитирани се повеќе од 60 странски новинари. Председателот на изборната комисија и членовите повика на фери коректен однос во текот на изборниот мол, како и во текот на изборниот ден. Со цел во недела да имаме успешен демократски избор на идниот шеф на државата. Аналитичарите велат дека в недела граѓаните ќе излезат на гласачките места и очекуваат цензусот од најмалку 40% да биде постигнат. Но велат она што останува неизвестно е победникот. Анкетите и резултатите од првиот круг укажуваат дека се уште имаме тесна битка меѓу двајцата кандидати за председателската фотеља. Да слушнеме кратката анализа на Александар Кржаловски за очекувањата од вториот круг. Сметам дека е битно е близкоста на резултатот од првиот круг и дека тоа ќе повеќе ќе придонесе и дека самото по себе ќе е доволна мотивација по мене да се постигне цензусот. Моја проценка некоја е дека може би 43 до 45% ќе стигне овој пат, значи повеќе од првиот пат, но голема непознаница е албанскиот блок. За очекување е дека гласачите на река барем половината од нив нема да излезат воопшто овој пат. Но 20-30, па може и 40.000, односно половината, ќе би излегле и најверојатно би гласеле за Пендаровски, како што и анкетата предвидува, дека албанците во најголем дел, над 90%, ќе гласат за Пендаровски. И се е прашањето дали тоа ќе се случи, односно колку албанци ќе излезат, бидејќи па Силјановски има доста голема предност во македонскиот блок, 14% спрема анкетата. И дали излезноста на албанците ќе биде доволна за да го неутрализира. Тоа ја прави трката доста, се уште доста неизвестна и самата анкета е во рамките на маргината на грешка од 3% е прогнозираниот резултат од 2,7 за Пендаровска, значи се уште не може да се тврди дека ќе победи едниот или другиот кандидат. Изборниот мол почнува денеска вечерва на полнот и трае до 19 часот недела, кога се затвараат и гласачките места. Тања? И благодарам, тоа беше Јулијана Николовска за последниот ден од ова председателска кампања. Ти благодарам. Недела, 5 мај, ден за одлука. Ќе добие ли Вила Водно нов станар? Или Македонија ќе влезе во нова политичка криза? Од 7 часот изутрината до затворањето на избирачките места, ќе следиме и ќе информираме како тече гласањето, што очекуваат граѓаните од новиот председател, дали излезноста ветува успешен процес. Од 19 часот во отвореното студио, од минута во минута, ги објавуваме резултатите и ги анализираме со нашите гости: Владо Бучковски, Стојан Андов, Љупчо Зиков, Александар Пандов, Зоран Иванов и Тодор Пендаров. Председателски избори 2019. Недела, 5 мај, канал 5 телевизија. Антикорупцијската комисија истражува како Мицкоски го купил земиштето за хидроцентралите. Истовремено, Државната комисија за спречување на корупција работела и на детектирање на случаи на непотизам при вработување од претходната влада, при што се утврдени влијанија од страна на Антонио Милошовски, Кирил Божиновски и судиката Елена Гошева за вработување на двете керки. Антикорупцијска ќе проверува како лидерот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицкоски во време додека бил директор на Државната или ми советник за енергетика на поранишниот премиер Никола Груевски. Стигнал до државно земјиште од 33.000 метри квадратни и како добил концесии за изградба на хидроцентрали. Како собственици на наведените на фирмата Енерготек ДО е посочен Христијан Мицкоски и Димитар Димовски. Првото лице знаеме добро, второто лице се наведува дека во тој период бил
извршал високи функции во Министерството за транспорт и врски. Освен тоа, антикорупционирите ќе го проверат и вработувањето на Назим Хани во Елем, син на заменик генералниот секретар во влада Тахир Хани, бидејќи според нив има сериозни индиции за непотизам. Актуелните членови утврдија непотизам кај поранешни функционери на ВМРО-ДПМНЕ. Поранешниот секретар на влада Кирил Божиновски влијал при вработувањето на сопругата Кристина Божиновска во АЕК во 2009-та. Во АЕК и екс-амбасадорот во Брисел Андре Лепавцов во 2011-та си ја вработил сестрата Драгица Лепавцова. Сегашниот секретар на ВМРО-ДПМНЕ Игор Јанушев во 2008 влијал при вработувањето на неговиот татко во Центарот за управување со кризи. А пратеникот Антонио Милошовски им помогнал во вработувањето на брадучерите Јелице Милошовска и Станко Коруновски во ЈП Водовод и канализација и Централниот регистар. Антонио Милошовски во периодот од 2014 па се до сега е актуелен пратеник во собранието на РМ, исто така од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, може да се наговести влијание при создавање услови за вработувањето на лицето Јелица Милошовска. Антикорупционерите утврдија и дека експредседателката на Уставен суд Елена Гошева си ги вработила ќерките Билјана Гошева и Слободанка Гиевска во АЕК и Телеком во 2009-та. Има влијание при вработување на Слободанка Гошева, односно Гиевска, при вработувањето. Инаку Слободанка Гиевска стана позната по обидот да се вмеша во уредувачката политика на петте најголеми национални телевизии за време на јавната расправа за авторските права во декември. Она содржина која што добиваат за жал преку некои странски канали, нашата јавност и нашите корисници не ја добиваат преку националните. И јас искрено се надевам дека ќе во многу скор рок тоа ќе се смени. Драстично ќе се смени дека ние Но за овие случаи антикорупцијска не може да покрене постапка, бидејќи се застарени. Ја поздравуваме експедитивноста на Државната комисија за спречување на корупција. Воедно ја охрабруваме со истиот жар, ентузијазам и експедитивност да го испитаат имотот на премиерот Зоран Заев. Од просечно земјоделско семејство стигна да вреди неколку милиони евра. Како Заев го изгради Глобал? Зашто беше амнестиран? Прашуваат од ВМРО-ДПМНЕ. Воедно, по истиот допрен глас кој за антикорупцијската комисија мислиме дека треба исто да вреди како оно и на власта, бараме да се испитаат повеќето дозволи за хидроцентрали на вице-премиерот Ангјушев, да ги испитаат сомнежите за грчки фирми на министерот Манчевски и фирмите за марихуана на Заеви. И кога не би бил последниот ден од кампањата и кога Заев не би ги злоупотребувал институциите за ваков смешен политички маркетинг, да го покрие поразот, би го повикале за спаното обвинителство да поведе постапка против Зоран Заев за кривично дело. Реагираат од ВМРО-ДПМНЕ. Портпаролот на СДСМ Коста Динов со прашање до председателскиот кандидат Силјановска Давкова за тоа како го купила станот на почетокот на 90-тите, кога била министерка. Во 1993 година, додека Силјановска била министерка, незиниот сопруг од државата купил куќа на атрактивна локација во центарот на Скопје. Силјановска мора да одговори како и на кој начин токму незиниот сопруг во време кога таа била министерка од државата купил куќа од над 100 метри квадратни во строгиот центар на Скопје. По случајот со бизнисот со фришопи, ова е втор случај поврзан со Гордана Силјановска Давкова, во кој постојат основани сомневања за сериозни случаи на непотизам и судир на интереси. Со реакција се огласија од штабот на председателскиот кандидат Силјановска Давкова. Тие велат дека во 1992-та, кога таа била министерка, била почната примената на Законот за приватизација на становите во обштествена собственост и сите граѓани кои биле корисници на обштествени станови, тоест носители на станарско право на вакви станови, по основ на овој закон си ги купиле становите. Според тој закон, сопругот на Гордана Силјановска Давкова го купил станот како носител на станарското право и дека немале друг недвижен имот.
11-месечно дете, четврта жртва на компликации од морбили. Судскиот совет му го симна имунитетот на судијата од Управен суд, но не одлучуваше за притвор. На ова од јавното обвинителство за организиран криминал и корупција велат малку е нелогично постапката на судскиот совет. Судијата се сомничи за малверзации со предмети за денационализација. Михаела Димовска со деталите. Судскиот совет попладнево на итна затворена седница му го одзеде судискиот имунитет на судијата од Управниот суд Мустафа Шахини, но не го одобри барањето за определување на мерката притвор кое го поднесе обвинителството за организиран криминал и корупција поради сомнение за злоупотреби со предмет за денационализација на имот на брегот на Охридското езеро во Струга. Ова доаѓа откако судијата се повика на правото на имунитет. Одлучување по барање за притвор е член кој е пропишан во Законот за судски совет. За шефицата на јавното обвинителство за организиран криминал и корупција Вилма Рускоска, овој член е спротивен на Уставот и Законот за кривична постапка. Малку е нелогично да се одземе имунитет, а да не се дозволи определување на мерка притвор. Од две причини. Првата причина е одземањето на имунитет е токму во насока за определување на мерка притвор. Затоа што ние и без одземање на имунитетот, постапката може да ја водиме против судијата. Сметам дека овој член од Законот за судски совет е апсолутно во спротивност со Уставот и со Законот за кривична постапка, затоа што единствен кој може да определи мерка притвор, односно да одлучува за определување на мерка притвор, е судијата на предходна постапка. Од кривичниот суд велат дека откако одлуката ќе биде испратена до судот, ќе се одлучува по неа. Според обвинителството, осомничениот предходно како адвокат ги застапувал интересите на две лица по барање за денационализација, но потоа во 2018-та, откако бил избран за судија во Управниот суд, одлучувал по тужба за истиот предмет, иако бил должен да се иземе. Председателот на Управниот суд Бурим Седини за Канал 5 потврди дека предметот бил побаран и предаден во Основното јавно обвинителство за организиран криминал и корупција. Тој не сака да го коментира случајот, но вели дека сега се е во рацата на истражните органи кои треба да утврдат дали постојат евентуални злоупотреби. Според обвинителството, Шахини се сомничи дека со неговите действија ги оштетил имотот и интересите на Македонија за над 200.000 евра. Спорниот имот во моментов е обезбеден со решение на Основниот суд во Струга, со кој е изречена привремена мерка забрана за отуѓување. Покрај владите во Скопје и во Тирана и светскиот печат ја споделува неизвестноста, нетрпеливоста, а помалку и нервозата. Дали исходот од одговорот на Европската комисија за Македонија и Албанија би содржал датум за почеток на преговорите? Гоцаги Расимовски. Покако што оцени пред три дена, студениот туш на Меркел и Макрон на Балканската надеж за брзо приклучување кон ЕУ, угледниот Financial Times во нова анализа овој пат се осврнува на оправданата нервоза во Скопје и Тирана поради неизвестноста дали ќе го добијат посакуваниот датум. Во статијата на Словена Балкански соништа, британскиот весник пишува дека во Брисел постои известна загриженост поради негативната порака испратена до земјава на самитот во Берлин во услови кога таа презела голем ризик со организирањето референдум и промената на името. Ставот на весникот дека пораката може да ги одврати балканските лидери од спроведување на клучните реформи го делат и аналитичарите кои се дел од Меѓународниот институт за мир во Виена. If Macedonia, after all of this, would be denied opening accession negotiations, that would not only be a blow for North Macedonia, it will also be a blow for EU prospects of every single Western Balkan country. Then it basically, EU loses attractiveness it maybe had in the past. Од македонската влада и натаму се оптимисти дека во јуни земјава ќе го добие долго очекуваниот датум, особено што и на самитот во Берлин на кој не стана збор за проширувањето. Македонија била видена како модел за решавање на меѓудржавни проблеми. Република Северна Македонија е рол модел за успешна преродба на европската идеја во еден тежок регион како што е Балканот. Така да таа приказна е толку силна да не може да ја игнорираат ниту една земја членка и таква мислам дека ќе биде и одлуката во јуни.
Угледниот Financial Times во резимето на статијата пишува дека сепак облаците над земјите што бараат членство во Унијата би можеле да се расчистат по изборите во Европскиот парламент кои ќе се одржат од 23. до 26. мај. Дипломатската служба при Министерството за надворешни работи денес го одбележуваше половина век функционирање. Убав јубилеј за оценка на сработеното и перспективите за во иднина. Горди сме што успеавме во две години до некаде да ја вратиме честа на дипломатијата. Сите амбасадори што ги пративме се дипломати од кариера. Немаме ниту еден политички амбасадор пратено. 19 вкупно. 5 се амбасадорки во многу важни главни градови. Во ЕУ, во Франција, во Велика Британија, во Словенија, во Шведска. Малку е, ми е и срам да признам, меѓутоа за кариерен дипломат кој што почнал од првото скалило во МНР до амбасадор, за прв пат амбасадорка стана наша така сегашна амбасадорка во Европската Унија. Значи ни требало 27-8 години за таква работа да направиме. 11-месечно бебе почина од ситна сипаница. Детето предходно, освен помали настинки, не боледувало од некоја хронична болест. Мирјана Мирчевска-Јованович со деталите. 11-месечно бебе почина од морбили на клиниката за детски болести. Бебето на клиниката се лекуваше повеќе од две недели од морбили. Според докторите, детето не боледувало од никакви заболувања предходно, освен настинки. Епидемиолозите загрижени што се зголемува бројот на деца под една година со морбили, чиј имунитет не може да ги издржи ситните сипаници. На инфективната клиника 6 луѓе се во критична состојба со морбили. Имало тешка пневмонија, мозочно крварење, излива крв во мозокот. Оно што сакам да потенцирам во овие оваа прилика, уште еднаш да апелираме дека малите сипаници навистина се сериозно заболување. Значи, тие представуваат повеќе системско заболување, не е лесно заболување. Може да ги нападнат сите, буквално сите органски системи. И системот за дишање, централниот нервен систем, интестиналниот систем, така што навистина може да дадат, за жал, и ваква тешка клиничка слика, која покрај на најдобрата нега може да заврши со смртен исход. Во сите случаи од заболените ниту еден пациент не бил вакциниран или вакциниран само со една доза од вакцината. Теренската вакцинација во училиштата не покажа резултати. Родителите не сакаат децата да бидат вакцинирани. Мал е бројот кои се решиле да ги вакцинираат, објаснуваат од Здравствен дом Скопје. Од 101 училиште на територија на град Скопје беа вакцинирани 301 дете. А од втората теренска вакцинација, сега до сега се вакцинирани 138 деца во 72 училишта. Покажува, самите бројки покажуваат дека нема да ги извакцинираме сите деца кои што се во училиште. Дали ќе има мерки за тие деца кои што до сега не биле вакцинирани, тоа останува на властите во Министерството за здравство и во Министерството за труд и социјална политика да го решат понатаму. За една недела регистрирани се 100 нови случаи на заболени од морбили. Владата вчера соопшти дека од септември невакцинираните деца нема да се запишуваат во училиште. Истото важи и за градинките. Досега 4 деца починаа од морбили. Денеска е меѓународниот ден на слобода на медиумите. Само минатата година животот на работното место го загубиле 95 новинари. Криминалот, корупцијата и популизмот, најголеми непријатели кои иницираат небезбедност на новинарите. Како на планот на слободата на медиумите стои Македонија, а како е во светот од Јован Ѓорговски? Најмалку 95 новинари лани го загубиле животот на работното место, соопшти Меѓународната федерација на новинари по повод Меѓународниот ден на слобода на медиуми. Бројот е зголемен за 30% во однос на претходната 2017 година. Како клучни фактори за небезбедноста на новинарите од федерацијата, ги наведуваат популизмот, криминалот и корупцијата. По повод Меѓународниот ден за слобода на медиумите се огласија и од владата. Велат состојбата со медиумите во земјава е подобрена и најавија реформи во медиумскиот сектор. Мене ми причинува огромно задоволство што сите извештаи говорат дека овој ден денеска во Република Северна Македонија го одбележуваме во атмосфера на ослободени медиуми,
од било какво влијание, политичко, економско или било какво друго влијание. Меѓутоа, условите за работа на новинарите, медиумите и медиумските работници се уште се далеку од нивото кое што го посакуваме. Следни на ред за реформи се Советот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги и Националниот радиодифузер. И навистина очекувам дека некаде кон средината на оваа година ќе имаме и забележливи и видливи резултати таму. Впрочем, ова е дел од забелешките на последниот извештај на Репортери без граници. И затоа мораме и оваа работа да ја направиме. Од Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги преку соопштение велат дека само професионални и слободни медиуми придонесуваат за општествен и демократски развој. Денешниот ден според агенцијата е можност да се реафирмираат принципите на медиумска слобода. Во глобални рамки како рекордер по бројот на уапсени новинари е Турција со 68, следни се Кина со 47 и Египет со 25. Саудиска Арабија, која минатата година го привлече вниманието на светската јавност со убиството на новинарот Джамал Кашоги, само минатата година уапсила 16 новинари. На улиците од Скопје утре по 15-ти пат ќе се одржи традиционалниот Скопски маратон. На маратон се очекува да земат учество 12.500 учесници за четирите трки што се на програмата: маратон, полумаратон, штафетен маратон и трка на 5 километри. Организаторите се пофалија дека ова ќе биде најмасовен маратон до сега и на него ќе има учесници од 58 држави, меѓу кои и елитни тркачи од Африка, односно од Етиопија и од Кенија. Ги гледавте вестите во 18 часот. По рекламите следува ново издание на емисијата Самовистина, а ние ќе се видиме вечерва во денот во 5 минути. Пријатна вечер!